Невработените и инвалидите во Штип повторно ќе си помагаат. Општината во соработка со UNDP по четврти пат распиша оглас за општинско корисна работа. Во склоп на проектот, овој пат ќе бидат ангажирани 10 лица од општината, со различни профили. Една медицинска сестра во патронажната служба, една медицинска сестра во дневниот центар за деца со аутизам, еден физиотерапевт, еден наставник по физичко образование и еден социјален работник за потребите во дневниот центар за лица со интелектуална и телесна попреченост, еден ромски здравствен медијатор и четири лица испорачувачи на сервисни услуги на лицата со инвалидитет и стари изнемоштени лица. Лицата ќе бидат ангажирани 6 месеци по 20 часа неделно, а за услугите ќе добиваат надоместок од 6200 денари. На јавниот повик може да се пријават невработени од Штип од повеќе категории. Млади лица до 29 години со ниска квалификација, невработени лица евидентирани во Агенцијата за вработување најмалку една година, млади невработени лица регистрирани во Агенцијата за вработување до 6 месеци, самохрани родители, роми, родители на деца со пречки во развојот и родители на три и повеќе деца. Сите заинтересирани кои имаат потреба од вакви услуги може да се пријават во општината во соба 406 најдоцна до 12 август, додека рокот за наоѓање на волонтери е 19 август.